Дивите пчели во САД и Европа се помалку ги има. Тоа е лоша вест, вели Мей Рундов од Универзитетот Лунд во Шведска. Пчелите ги опрашуваат и житарките, и дивите растенија. Тие се поважни од колку што предходно се мислеше. Семењата третирани со инсектициди наречени неокотиноиди, честопати се сметаат за виновни за опагање на пчелите. Семењата стануваат растенија што ги убиваат паразитите кои што ги јадат. Нема влијание врз инсектите што не ги јадат растенијата. Но пчелите го пијат нивниот нектар и го собираат нивниот полен. Влијанието на дивите пчели е тема на дебата. Најдраматичниот резултат од студијата е што речиси не постојат колонии на овие пчели на местата каде што се употребени овие инсектициди, споредено со други каде има контрола на тоа што се употребува. Или со други зборови, имало двојно повеќе диви пчели на метар квадратен онаму каде не се употребени инсектицидите. Европската унија ја забрани употребата на неоникотиноидите за 2 години, но Денис Ван Енгелстроп од Универзитетот на Мерилен вели дека честопати тие се најбезбедниот производ достапен на пазарот во моментов. Тој сепак додава дека е проблем што често се користи повеќе од што е потребно. Наместо забрана, сметам дека треба да го преиспитаме нивното користење, што ќе обезбеди контрола на количината и употреба само кога е необходна. Во спротивно, додава овој експерт, земјоделците натаму ќе ги убиваат суштествата кои се обидуваат да им помогнат.